Црни точки, кои одзеле голем број на животи, не ги предумислуваат скопјани да си претрчуваат насред коловоз, на главни и фреквентни булевари, каде нема пешачки премини. Натоварени со кеси од Зелен пазар, претрчуваат каде ќе им текне. Во главниот град, освен што се вози брзо, не се почитуваат правилата и законите, се вози под дејство на алкохол, сообраќајна култура немаат ниту пак пешаците. Критична точка е и булеварот кај Скопјанка во Аеродром. Граѓаните бараат строги казни за несовесните возачи кои летаат по улиците, да се казнуваат и пешаците кои преминуваат каде ќе им текне, но и да се подобри сообраќајната инфраструктура. По мене да, ако се внимава, едино видете што се случува во задно време. Јас секогаш поминувам на пешачки, сматрам дека сум безбеден, али ипак обрнувам внимание да некој не претрчи поред мене. Па има и тоа, можам да ви кажам. Живеам на Аеродром и по булеварот Кузман Јосифовски Питу, мислам дека секое второ возило има поголема брзина него дозволената од 50 километри на час. Во никој случај не може безбедно на пешачки, а не без пешачки. Шоферите до некаде пребрзо, а и пешаците сме многу безобразни, да речам. Не гледаме дали е пешачки, дали не е, дали семафор не е отворен или не, побрзо да поминеме. Па, кога како, зависи. Шоферите некогаш пуштаат да поминеме, некогаш не пуштаат некои. Загрижуваат статистиките кои ги има Министерството за внатрешни работи. Од 2019 до денеска, секоја година, околу 30 пешаци животот го губат по скопските улици. Најмногу казни полицијата поделила за брзо возење. Во Македонија, во последните 5 години, се казнети 117 470 возачи. Според статистиките, загрижува фактот што во изминатите 5 години полицијата во Скопје, поради брзо возење, регистрирала 3100 сообраќајни несреќи. А од 2019 до 2023 алкохолот бил причина за 316 сообраќајки во главниот град. Негативните статистики и големиот број на жртви го вклучија алармот кај надлежните, кои ги заострија контролите на патиштата ширум државава. Само во текот на вчерашниот ден, на ниво на Македонија, изречени се 1036 казни, од кои 186 се пешаци, 224 за брзо возење, а 76 за возење без возачка дозвола.